Протестите се во знак на поддршка на семејството на Мартин Нешковски. Денеска исто така слушнавме и за прерано починатиот новинар Никола Младенов. Револтот е насобран во народот, не може повеќе да ги држи во себе овие неправди. Мислам дека се ближи крајот на оваа нечовечна власт. Ова бруталност и од полицијата не е вред. Убиството Мартин Нешковски, за тој дојдов на овој протест, да да остава власта, поготово Гордана Хуловска, Груевски, Мијалков и врхушката нивна. Прво протестирам против оваа невласт. Протестирам во името на сите млади луѓе кои без доволно искуство можат да бидат сите доеден заедно Мартин Нешковски. Затоа што не е полицијата таа која патем нека ја честит празникот, не е полицијата таа која што ни е непријател. Хулиганите во полицијата, бандитите во полицијата, криминалците во полицијата, во името на Игор Спасов, во името на Гордана Јанкуловска, во името на, не знам уште на кој, на Хитлер. Бил многу добар човек тој Хитлер. Значи, протестирам против оваа власт, против оваа диктатура.